Денеска 30 студенти кои ќе ја користат општинската стипендија за учебната 2022-2023 година ги потпишаа договорите со општина Кочани. Според Комисијата за доделување на студентските стипендии, на конкурсот пристигнале 35 пријави. Од нив 17 студенти добиле стипендија за постигнат висок успех во студирањето. Осумина од социјално загрозени семејства и петмина студенти од медицински науки. На нашиот конкурс се беа пријавени 35 кандидати, а според правилникот имаме неколку категории на стипендии кои што ги доделуваме. Тоа се за студенти со висок успех во нивното образование, студенти од медицина, студенти од ромската националност и лица со ретки болести, болни од ретки болести. Исто така доделуваме и социјални стипендии. Сите тие заедно беа разгледани, поделени во категории според тоа како се пријавени и од вкупно 35 пријавени пријави за стипендии, избрани се 30. Пет од нив беа неприфатливи само заради тоа што беа студенти запишани во прва година, двајца, двајца беа студенти од приватни универзитети и еден студент го имаше повторувано образованието. Стипендиите се со месечен износ од 3000 денари и ќе се доделуваат за период од 10 месеци за студиската 2022-2023 година. Градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов им ги додели договорите на студентите и им посака многу успех во понатамошното студирање.